Од следната сезона, седиштето на Третата фудбалска лига Исток се сели во Кочани. Информацијата беше соопштена на редовното годишно собрание на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани, што се одржа викендов во салата на Советот на општината. На седницата дојдоа околу две третини од делегатите. Тие немаа приговор на годишната сметка на Општинскиот фудбалски сојуз и извештајот за работа на претседателот Љупчо Папазов, што едногласно беа усвоени. Но критики стигнаа за пасивност на сојузот во штитењето на правата на клубовите што се натпреваруваат во Третата лига Исток. Уште дозволуваме да ни одлучуваат други општински фудбалски сојузи како Пробиштип и како Свети Николе, што имат или немат изопшто фудбалски клубове што се натпреваруваат во нивните општински фудбалски сојузи. Сета ингеренција за натпреварувањето е оставено на Општински фудбалски сојуз Штип. Делегатот смета дека котизацијата од 80.000 денари минатата година била превисока, со оглед на тоа што се натпреваруваат 14 екипи. Негде судиските трошкови намерно ги дуваа, на пример, што ќе праќаа делегати од едно место, од еден сојуз, судии од други, контрола од трети, само на штета на клубовите за да ги исполнат средствата што треба да си ги земат они како општински фудбалски сојуз што ги водат. Делегатот Јордан Гицов пак укажа дека Општинскиот фудбалски сојуз Кочани работи без дисциплинска комисија, пошто стигна ветување дека тој проблем ќе биде надминат на следната седница на Управниот одбор.